има многу. Јас ќе ви прочитам само две мои песни од мојата прва стихозбирка, кои се пишувани пред точно 15 години, но за жал или за среќа, како опомена, важат и денес. Првата е за едни мали прилагодливи животинчиња, најчесто миленици на западната цивилизација. Да живеат камелеоните! Да живеат камелеоните! Во нив е минатото, сегашнината и иднината, но и небиднината. Тие ги менуваат боите, најчесто на штета на своите. Благодат им е злото на другиот, на другиот, но не и туѓиот. Никогаш не го виткаат трбетот, го немаат, се движат само кога земаат. Нив ништо не им можат шпионите, ах, колку се моќни камелеоните. Пред нив клечат и шампионите, блазе се им на камелеоните. Кога мозокот мисла им раѓа, дури и држава пропаѓа. А сега малку нешто посериозно, односно смртно сериозно. Песнава се вика „Доста ми е“, ама завршува со „Доста ни е“. На сите нам доста ни е. Доста ми е од пластични и издолжени фаци. Доста ми е од сервилност и ненадмината глупост. Доста ми е страдање, доста ми е плачење. Доста ми е молчење, доста ми е од црно-белите орли со крв под ноктите. Доста ми е од ладните змии кои ја клукаат душата на мојот народ. Доста ми е од предавство кое со векови се раѓало овде. Доста ми е, јас не сум предавник, но сум предаден. Доста ми е од вас, господа. Доста ми е од вас, царови на полтронството. Доста ми е, сакам верност. Доста ми е, сакам чесност. Доста ми е, сакам љубов. Доста ми е, одете си, оставете не со нашата судба в раце. Оти навистина доста ни е. Македонија! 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 И за крај, да се надоврзам на Боби. Порака до сите што се онде. Без разлика, сите 120 души се вели избраници. Апостолите се избрани, пријателите се одбрани, пратениците сал присобрани, затоа умот в глава.